In North Macedonia, many parts, as in many other parts of the world, I think one of the important parts of Во Северна Македонија, како и во многу други делови од светот, еден од важните елементи на дезинформациите е индексот на медиумска писменост. 70 проценти од граѓаните на Македонија покажуваат тенденција да веруваат, без при тоа да ги потврдат изворите на информации кои ги следат. Во земји како Финска тој процент изнесува само 10 одсто. Затоа медиумската писменост и довербата во медиумите е нешто што треба да го следиме. Дали би кликнале на барем банер кој што вели iPhone за 114 денари? Па, да. Па да видам од кај, не знам, можеби е среќата таква. Кликнал, нели? Така. Сакам да кажам дека најголемиот дел од нашите граѓани клика. Тоа е нашата реалност, но и колку да водиме академски, стручни, професионални дебати, мора да се соочиме со општествената реалност. Во оваа фаза на медиумска култура, политичка култура, општествена култура, нам е суштински неопходна медиумската писменост и таа не е доволно развиена. Постојано се движиме во поле каде што фактите може да бидат заматени, со вистините може да се манипулира, со полувистините може уште повеќе да се манипулира, а дезинформациите знаеме дека се шират многу побрзо, некогаш многу побрзо и од точните информации. Без разлика дали се намерни или дали се ненамерни, тие ја загрозуваат самата професија на нашата суштина, довербата, како што реков, во медиумите, но ги дели заедниците во општеството, различните групи во општеството, без разлика дали се тоа политички, верски, национални, полови или друг вид на заедници.